Драги браќи и сестри, верници на нашата Македонска православна црква и членови на нашата заедница. Очевидци сме дека со препораките на надлежните здравствени институции во Австралија беа воведени и драстични мерки кои го променија животот каков што досега го живеевме. Овие мерки кои првенствено имаат за цел спречување и контрола на ширењето на новиот вирус доведоа за жал и до затворање на нашите храмови за јавноста. Верувам дека не постои православен верник кој не е погоден од новостанатата реалност, како што знам дека ниеден пастир не се радува или пак посакува празни храмови, особено во овој дел од годината. Меѓутоа, од сите нас сега се бара учествување во спречувањето на оваа пандемија. Во периодот кој следи, навлегувајќи во последните недели од Великиот пост, да ја искористиме оваа ситуација како можност да посветиме повеќе внимание на молитвениот и духовен живот во нашите домови, односно во нашите домашни цркви. Свесни сме дека замена за вистинското учество во таинството на Светата Литургија не постои. Меѓутоа, со благослов на нашиот надлежен архиерей, богослужбите во нашите храмови продолжуваат да се одржуваат и во моментов ги користиме сите техники и ресурси кои ни се достапни за нивно пренесување до сите оние кои посакуваат истите да ги следат од своите домови. Ова ќе можете да го стварите преку нашата веб страница mpza.net. Да повторам уште еднашка, mpza.net, Македонска православна заедница за Австралија.net. На оваа страна ќе може да ги најдете сите релевантни информации во врска со богослужбите и распоредот за директен пренос преку македонските телевизиски канали. Драги браќи и сестри, и ова искушение ка помине. Потребно ни е сега смирение, обединување и соработка. Бог со нас. Амин.